на слободата. Денес во Неготино, утре голем концерт во Велес. Пријави се за бесплатен превоз. Дознај повеќе на freedom.mk. Караванот на слободата, денес во Кавадарци. Утре голем концерт во Велес со Думи нон-стоп. Бесплатен превоз од Кавадарци. Информирај се на freedom.mk. Тука сме да ги објавиме содржините на караванот на слободата, кој што утре ќе има голем мултимедијален настан во Велес, а денес ќе ги посетиме општините Градско, Чашка, Неготино и Кавадарци. Со помали мултимедијални настани, настапи на диџеј, поетски читања и видеопроекции. Во Велес утре ќе го има сето тоа и плюс ќе има голем концерт на познати и реномирани бендови, како атракција на вечерта, можеме да речеме дека ќе биде Бени и Нонстоп. Тука се и домакините Леман, или порано попознати како Ламанш, еден од попознатите музички производи што ги понуди во Велес, познати и во регионот, и Лазар Ставров од The Gandis, кој што доаѓа од Кавадарци. Поентата со ова ни е не само да донесеме нели големи бендови кои што ќе ги видат Велешани, туку да покажеме дека и Велешани, а и овој регион има што да понуди на музичката и културната сцена. Целта на караванот на слободата, кој што го организира Цивил, а е поддржан финансиски од USAID, е преку уметноста и културата да влијае или да ги поттикне граѓаните да бидат активни учесници во општествениот живот. Тоест, да учествуваат активно во донесувањето на одлуки на локално и национално ниво. И од друга страна да им покажеме на граѓаните дека не е толку тешко и невозможно да се биде свој, да се живее, да се обстане и да се граби цело време кон максималната слобода и максималното почитување на човековите права на граѓаните.